Дивите депонии и расфрланото ѓубре во штипската населба Три Чешми се минато. Јавното претпријатие ИСАР ги отстрани и расчисти сите места кои граѓаните сами ги претвориле во простор за исфрлање на смет. Со цел вака да остане и ѓубрето да се фрла каде што треба, од ИСАР најавија. Деновиве ќе појачаме, некаде ќе засилиме со некаде четири до пет контејнери од метални за ѓубре, кои ќе бидат поставени во самата населба, се со цел да исфрлањето на сметот на самите граѓани биде олеснето. Ова е комплетирање на активностите кои ИСАР и општината заедно ги направија за жителите на Три Чешми. Овде во населба Три Чешми се асфалтираа шест улици во самата населба внатре. Се асфалтираше патот, се обнови комплетно патот од населба Три Чешми до Сушево. Исто така, јавното претпријатие ИСАР покрај долж овој пат постави некаде десетина клупи, посади некаде над 80 дрвца кои редовно ги одржува. Она што останува е апел направеното и обновеното во населбата да се чува. Доколку се одржува и штити, парите наместо за поправка ќе се инвестираат во нови проекти.